духовната сфера ние не подразбираме влијање, туку градењето на храмови, значи во различен стил, ја изразува допадливоста уметничкиот белек, нели, на тој стил кој што се гради, и ние сметаме дека треба да има некој храм во таков стил, затоа што е интересен и невообичаен според својата структура, има поразлични куполи и така натаму. Како Кирил I стана патриарх во 2009 година, активностите на Руската православна црква стана јасна и посебна компонента на руската надворешна политика. Византиска симфонија. И тоа е еден обид, нели, во политичките науки, да се воспостави една православна политичка теорија врзана за тој концепт на византиска симфонија, каде што ќе може, нели, да се едноставно развиваат во симбиоза врските помеѓу власта, црквата, да се испреплетуваат тие односи, но во тие односи да се вклучи целото граѓанство со цел да се оствари, нели, влијание.